Ако минатата 2013 за цела година се откриени нови 15 случаи на карцином на матка кај жените, годинава само до септември имаме 19 ново откриени. Карциномот на матката коси во Кочани и регионот. Пред минатата 2012, Центарот за јавно здравје од Кочани регистрираше 18 нови случаи. Тоа се резултати кои пристигнуваат од пријавите за малигни заболувања од матичните општи лекари и гинеколози до Центарот. Податоците се на ниво на сите општини што ги покрива Кочанскиот центар за јавно здравје, а тоа се Кочани, Виница, Делчево, Берово, Каменица и Пехчево. Од Центарот информираат дека веќе три години по ред се откриваат околу дваесетина нови случаи на карцином на матка годишно. Превентива од болеста нема, освен редовната посета на гинеколог, предупредуваат лекарите. Скринингот за рано откривање на рак на грлото на матката е предвиден во програмата за малигни заболувања на Министерството за здравство и почна да се спроведува од 1 април пред минатата година. Во 2012 година со скринингот беа опфатени жени од 24 до 35 години. Минатата година жените од 36 до 48, а годинава се опфатени жените од 48 до 60 годишна возраст, со можност ПАП тестот да го направат и оние кои лани не го искористиле тоа право.